Почитувани гледачи, добар ден. Добре дојдовте во 10-тото издание на овој наш и ваш подкаст Демократски импулс. Знаете дека тука и само тука ќе слушнете многу ставови што скоро па и никаде нема да ги слушнете, заради тоа што тука имаме слобода на говор. Денеска ни е гостин нашиот добар и познат соговорник и соработник Јорго Огненовски, претседател на политичката партија Демократи. Добре дојдовте и чувствувајте се како дома, како што и секогаш умеам да ви спомнам. Благодарам за поканата. Повторно, секогаш се чувствувам прекрасно на подкастот Демократски импулс и вие како водител. Ви благодарам. Првото прашање, најновата тема е сега, моментално, инаугурацијата на Доналд Трамп, староновиот претседател на Америка. Кажете ми, многу голема фама се крена околу сѐ ова кај нас, од причина што нашиот премиер беше поканет или не поканет, или плати или не ли плати, се крена голема фама, не знаеме тоа точно што се случи. Што мислите вие околу сѐ ова? Дали е добро што нашиот премиер е таму, или треба да се фатиме дали е поканет, дали не е, дали платил или не платил? Видете. Добро е кој и да е премиер, да оди по светот, да разговара со видни личности, луѓето од политика и, се разбира, од бизнисот, единствено затоа што така се воспоставуваат односи помеѓу Македонија и другите држави. Конкретниот случај за премиерот Мицковски што беше, е добро да оди, и тој разговараше со видни личности, се разбира, за доброто, за можност за инвестиции, соработка Соединетите Американски Држави и Македонија. Тоа е добра работа и тоа треба да го прави премиерот, тоа треба да го прави владата, мислам, членови од владата, така, се разбира, министерствата, бидејќи со дома седење не можеме ништо да постигнеме. Но проблемот испадна и ова цела фама што се дигна и дека ДПМНЕ, не велам ВМРО, ДПМНЕ, така, бидејќи ВМРО е акроним и треба да си припадни во музеј и не заслужува ова партија да го носи тоа име, како и ниедна партија од Македонија не заслужува да го носи името ВМРО, бидејќи за жал овие партии се недостојни да го носат името и повеќето од нив се криминални структури, но тоа е да го оставам настрана, да се концентрирам на прашањето, е дека тие изјави е дека тој бил единствениот од Македонија што бил поканет од претседателот Доналд Трамп. А тоа е невистина, бидејќи Да, единствениот на Балканот. Да, претседателот Доналд Трамп не го има поканато премиерот Мицковски, но тие да се поштедат од оваа глупост како што беа нападнати, се извинувам, како што беа нападнати, требаше само да кажат дека ние одиме да искористиме оваа можност за да се сретнеме со бизнисмени, со политичари, кои што ќе бидат дел од владата на претседателот Трамп и ќе немаше вакви проблеми. Знаете, кога лажеш, тоа се открива. Значи, лагата кај одредена група на луѓе, па и тука и кај премиерот Мицковски, и ДПМНЕ на власт, со владата, поточно кажано, на Влен и Знам, тие се тешки на некој начин манипулатори и нон-стоп се служат со лаги, со измами, за жал. Инаку, не би сакал повеќе да коментирам на оваа тема, бидејќи е непотребна, но сакам да искористам приликата и да му честитам на претседателот Доналд Трамп, бидејќи стана претседател на Соединетите Американски Држави, и таа промена и светот гледаме повеќе возбуден што ќе се случи понатаму. Мене тоа ми се допаѓа, бидејќи настанаа промени. Само да ве надополнам кога сме околу сѐ ова, а тоа е дека оваа година, тоест овие претседателски избори во Америка, претседателот Доналд Трамп направи еден своевиден исклучок и феномен би го нарекол тоа, а тоа е дека за прв пат во историјата на Америка покани, лично он го покани кинескиот премиер. Но кинескиот премиер не се појавил, го пратил својот заменик. Значи, само тој е поканет на цел овој настан, никој друг, лично од претседателот. Доналд Трамп? Видете, не можам да кажам со сигурност, јас не сум запознаен дали кој кого точно покани, но знам со сигурност дека Мицковски не беше поканет и затоа реков дека таа негова група на луѓе, тие министри, градоначалници, кои што се моментално на власт, од партијата ДПМНЕ, почнаа да лажат, да промовираат пред две-три недели дека тој е единствениот премиер поканат од Балканот, од Европа и така натаму. Бил Мицковски поканат, тогаш, значи, ќе биде втор после кинескиот премиер, но не изјави такво нешто претседателот. Сигурно не бил поканат и мислам дека, кажав во претходниот разговор, но да ја завршам мислата, мислам дека ова е добро и за светот, и за Америка, скратено да кажувам, бидејќи мене ми е подобро да кажувам Америка него Соединетите Американски Држави, и така и американците викаат Америка, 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 и така вие сте американски државјанин, меѓу другото. Да, сум амерички државјанин, живеев повеќе од 30 години, се разбира, имам огромно искуство стекнато од Америка, но најважно сега што е, промените јас ги гледам, затоа светот е возбуден и мислам и за Америка ќе биде добро и му посакувам на претседателот Доналд Трамп да ја води Америка и економски и во секој поглед во напредок, а и се разбира светот. И ми се допадна кај претседателот Доналд Трамп што кажа дека тој ќе биде човек кој што ќе се бори за мир. Наместо војни, бидејќи гледате што ни се случува во светот, имаме војни, луѓе гинат непотребно, непотребно стотици и стотици милиони луѓе имаат во последните 10-20 години изгинато во овие војни, никој фактички пак ќе се смират, никој не добива ништо, само, ете, некогаш, за жал, властите, владите на одредени држави ќе пројават неразумност и креираат војни. Пак ќе кажам дека е ова добро и затоа кај нас во Македонија треба да настанат промени, бидејќи овие промени светот го движат напред. Не може една иста партија со години, со години, како кај нас што се овие три партии, СДС, ДПМНЕ, ДУИ, кои што нонстоп, нонстоп, значи, ја уништуваат, ја разнебитуваат, ја плачкаат Македонија. Све уништија во овие 33 години, бидејќи на дело имаме, 33 години нонстоп пропаѓаме. Некој викаме, ништо не се менува. Не, не е точно. Се менува, одиме надолу, пропаѓаме, пропаѓаме, ја што викам, Значи, се менува на полошо. На полошо, нормално, секојдневно, бидејќи во Македонија да го решиме проблемот, број еден е, две работи треба да решиш, да го уништиш криминалот, политички, стопански криминал, мито, корупција, тоа мора да се уништи максимално и да развиеш светска врвна економија. Без светска врвна економија нема кај да ги вработуваш луѓето. Треба да креираш вработувања, да градиш фирми, фабрики, тоа секогаш го кажувам, тоа е вистината. Ние треба да имаме иноватори, научници, а не доктори на науки, секој еден стана веќе скоро доктор на науки, катастрофа. Ќе разговараме и на тоа прашање, тоа е многу така едно чувствително прашање во нашето општество. Слободно може да се напиете вода. Спомнавте војни. Дали Америка, кога веќе зборуваме за Америка и за претседателот, староновиот претседател Доналд Трамп, дали Америка чувствувате дека има и сила, моќ и желба и волја да ја прекине војната во Украина? Сигурно дека има волја и желба, поготово сега новиот претседател Трамп изјави дека сѐ ќе направи да ја прекине војната и да промовира мир во светот. И тоа е најважно, бидејќи никој, како што кажав, не добива и нема победник во војните, напротив, само имаме загуби на човечки живот и катастрофа е тоа, се разбира, економски, во секој поглед ние пропаѓаме. Значи, мирот ни е најважен да го имаме во светот, Америка тоа може да го постигне, е супер велесила. И јас се молам секојдневно да постои мир во светот и војната што побрзо да заврши во Украина. Господине Јорго, претседателот Зеленски излегува и кажува како ние бевме излажани од НАТО. Јавно тоа беше пред неколку дена повторно, по стоти пат би го кажал тоа. Ние бевме излажани од НАТО, демек да знаевме што сѐ ќе се случи, немаше ни да прифатиме нешто вакво. Што мислите вие, дали е тоа вистина, дали можеби НАТО изигра една игра на ни риба, ни девојка, што би кажале? Видете, НАТО е светска организација која што си има своја политика. И во зависност од ситуацијата, некогаш и она што можда ќе го кажи, го менува, бидејќи животот е таков. Некогаш кажуваш вака, ама за година, две, три, пет работите се менуваат и мораш да промениш, правецот да го промениш, за да направиш промени, како ние 33 години слепо гласаме за исти криминалци, исти идиоти, и ова ни се случува, затоа земјата ни пропаѓа. Значи, Зеленски што кажува, тоа е негово право, тој тоа да го кажува и јас немам против неговото мислење, но еве гледам дека претседателот на НАТО вели: „Ние нема да дозволиме Русија да ни наметнува услови да не влезе Украина во НАТО.“ Така да не се знае, тоа може да се промени. Зеленски нормално е под притисок, таму веќе 3 години изгинаа стотици, стотици Руси и Украинци. А Украина пола е скоро уништена и не е добро ни за Русија, ни за Украина и затоа велам, јас се молам секојдневно да завладее мир и да се среди тој проблем. Америка може да помогне многу и се разбира и други држави. Ја спомнавте Америка. Кажете ми, што мислите вие околу Крис Павловски? Крис Павловски е македонец по потекло од Македонија, мислам дека е роден во Америка. Значи, наш човек од тука, по потекло, двајца негови партнери од неговата компанија, како што е спомнато, се во најновата постава на Доналд Трамп. Едниот е министер за трговија, а другиот е шеф на разузнавањето на Доналд Трамп. Дали ние, како Македонија, добиваме нешто со сево ова или можеби ништо? Па видете, што мислам, се извинувам, јас сум малце настина. Што мислам за Крис Павловски? Па сигурно мислам најдобро. Затоа што е добро што потекнува од македонска фамилија, роден е, да, во Америка и нормално државјанин е. Тој ја формира компанијата Rumble. Значи, Rumble е слично како на YouTube, на Facebook и е успешен бизнисмен и може да ни помогне доста. Затоа и премиерот Мицковски со него разговараше и Крис Павловски, господино, го има представено и го има запознаено премиерот со повеќе луѓе кои што се и политичари и бизнисмени. И за мене има повеќе во Соединетите Американски Држави, значи, бизнисмени со потекло македонско или од други, да кажам, народи како што се Турци, Албанци, Роми, кои што, мислам, од Македонија, кои што живеат таму и се успешни бизнисмени, можат многу да помогнат. И јас само едно би му кажал на Крис Павловски, благодарам што се залага за Македонија да направи нешто добро, а се разбира неговата конекција со новиот претседател Доналд Трамп, тие се блиски и може многу да помогне. Вие имате своевидно големо искуство, 30 години, околу 30 години искуство со живеење и со бизнис во Америка. И сте имале ваши три компании таму, ако не се лажам. Што мислите вие со вашето искуство, што би направиле тука за конечно нашата држава да најде еден правец, што би кажале, да не оди само надоле и надоле, како што спомнавте вие? Има ли надеж за нашава држава да се спаси? Што би сториле вие? Јас во Америка имав две филмски компании за производство на долгометражни филмови, не три, али тоа не е битно. Јас единствено мислам, бидејќи како човек кој што има искуство во Америка, има свои компании, а исто се разбира, доста имам познавање од берзата, подолго време и ден денес инвестирам и работам на берзата, пратам цела оваа ситуација, кои индустрии одат напред, кои индустрии се одат надолу, кои пропаѓаат фирми и така натаму. Значи, ние можеме многу да направиме за Македонија. Единствен спас за Македонија е да се развие една врвна европска светска економија. Тоа значи финансирање, огромна сума на пари секоја година. Јас како демократ спомнувам секогаш, ние треба да одделуваме секоја година по 2 милијарди долари, тие пари да одат исклучиво за капитални проекти. Капитални проекти се единствено проекти како фирми, фабрики и така натаму, електроцентрали за производство на струја. Бидејќи ние не само што ќе ги инвестираме тие пари во економијата, ќе произведуваме нешто, дали е струја, дали е, се извинувам, дали се други производи, ние можеме тие производи после да ги продаваме. А ако се работи за струја, секако ние употребуваме струја, увезуваме по некоја скапа цена, ова ќе биде наше производство, ќе биде поевтино и така натаму, и сите други производи. Значи, не постои земја во светот. Не постои земја во светот што оди напред, а нема свое производство. И производство не е само да произведуваш коли или да произведуваш храна. Производство е исто да исфрлуваш преку образование врвни, врвни, врвни стручњаци, научници, иноватори, кои што ќе денес без технологија, без технологија, нема напредок. Ние имаме паметни луѓе овде, ама нашата власт, ова, претходната и овие 33 години, наместо да ги инвестираат парите, стотици, стотици милиони евра, во луѓе кои што можат да измислат нешто, нови иновации, преку нови иновации гледате што се случува. Во Америка од 50 најголеми држави во светот, 49 се наоѓаат во Америка. Значи, почнувајќи од Microsoft, Google и други, и други, и други, и така натаму. Значи, без производство нема, значи, огромна сума на пари, по 2 милиарди евра, наредни 10, 15, 20 години да се инвестира и се разбира да имаме соработка со сите земји во светот, кои што економска, трговска и така натаму, и да креираме нови вработувања, не во јавната администрација, треба да се намалат негде 70%, по полека, не одеднаш да ги избркаш луѓето. Тоа не е решение, значи има начини како луѓето се пензионираат, луѓето се префрлуваат од, пример, од администрација во тие фабрики, производствени погони и така натаму, во земјоделие. Значи, кога зборувам, зборувам во секој можен поглед, па и за туризмот. Ние мора да инвестираме. Ние не можеме без пари да креираме, не знам што, еве, пример, ќе земам Преспанското езеро. Уништено, упропастено затоа што нема инвестиции. Штета што ние имаме толку многу туризам, а буквално ништо не правиме за нашиот туризам. Па не правиме затоа што државата не инвестира, затоа што државата, луѓето што ја водат владата, не е само ова влада и претходните, Така. нив не сака да седнат и секојдневно да работат, не само да привлечат странски инвестиции, туку и овие кредити што ги земаме, наместо да ги даваат на неспособни градоначалници и советници, да ги финансираат општините за некои си идиотски тротоарчиња и некои улици, ние и се разбира да ги даваат парите на нивните поддржувачи фирми, газди на тие фирми, кои што, еве, му даваат скоро 1,95 интерес. Тоа е катастрофа, а земаш кредит, пример, со 3,5 проценти, и ние разликата ќе ја плаќаме. Значи, нашата инвестиција треба да биде директна во производствени погони, фабрики. И само така ќе одиме напред и никако друг начин. И затоа велам, ова што го правиме ние, ние да сме власт, тоа ќе го направиме. Господине Јорго, што би сториле, би сакал да ве запрашам околу нашево здравство, конкретно, еве, онкологија, повеќе од 2 години, мојата мајка е веќе почината 2 години, таму на онкологија лежеше некое време и уште во незино време лекови немаше и до ден денеска буквално исто е, не е променето ништо, освен што никој не е од таму осуден. Што би сториле вие околу се ова? Прво ми е жал што вашата мајка почина, и многу мајки, татковци, и сестри, и браќа таму имаат починато, бидејќи таму хаос во онкологија, како и во скоро секој сектор, секоја гранка од медицината во Македонија. Па видите, ова ни се случува, прво да кажам, затоа што, пример, ние имаме тотално неспособни луѓе, прво да почнеме од министерот, кој што Старо-нов. Нема, тој е стар-нов, тој па два пати, значи, беше, па пак го ставија, бидејќи кога беше првиот пат, катастрофа беше. Значи, вториот пат сега го ставија затоа што да го доуништи, ова, здравството. Ја мислев па да се поправи. Не, да го доуништи, бидејќи еднаш се покажа тотално неспособен. И тоа е договор помеѓу партиите, се разбира, тука Влен, да имаме, како и секогаш, значи, се договара толку министерства, толку директорски места, толку ќе се вработат од кај нас, толку. Нив не ги интересира здравството. И затоа на ова терет е здравството, затоа толку луѓе ни умреа и тоа е онкологија. Пред две години, кога тоа ни се случуваше, кога дознавме што се случува наместо лекови. Шеќерна водичка, како што спомнавте вие тогаш. Да, наместо лекови шеќерна водичка и да му продаваш ти, ако сакаш побрзо да бидеш, да одиш на дијагноза, рентген или што и да било, или лекови да добиеш, кој што треба наводно, можда и тогаш не му дава, ќе плаќаш тешки пари, илјадници евра и така натаму. И јас тоа го нареков таму во онкологија како да е во концентрационен логор и тие луѓе што беа, дали сестрите и лекарите и други луѓе што учествуваа во овај покол на пациентите. Сестрата побегна надвор од државата, не се ни врати, мислам дека. Не, само сестрата, повеќе луѓе се во прашање, и сестрата, и сестрите, и лекарите, и така натаму. Битно, директорот е тука. Да. Тоа е најбитно дека директорот и замислите, тоа е, јас ги нареков тие злостори, монструми, дека се полоши од Менгеле. Менгеле во Втората светска војна, познатиот лекар полошо, кој што убиваше и ги мачеше луѓето, правеше експерименти и така натаму, и така натаму. Е, сега, јас, до сега тоа не е разрешено и никој не е ставен по затвори, никој не е осудуван, тоа некако се турка за да се на еден начин замолчи. Но, што би ние, јас лично како претседател, а исто демократи, да сме во позиција, да сме во оваа држава? Прво би почнале со повеќе работи, бидејќи за да го средиме здравството треба три-четири важни работи да се случат. Број еден, не е само да се зголемат платите дупло на здравствените работници и сите кои што работат во здравството, тоа мора да се случи. Тоа не можеш 10, 20, 15, 2000, 10.000 да му зголемуваш на луѓето платите. Тоа треба зголемување, не може лекар во Македонија да е по 2-3 илјади евра примање или медицински сестри под 1500, 2000. И врвните лекари нека земат и 10 и 15 илјади месечно и 20. Тоа би го направиле, но што е поважно, би креирале во Македонија една инфраструктура од 10 до 12 врвни, современи клинички центри. Не мамутски, како што планира да се изгради во Скопје и да не кошта милијарда евра и повеќе. Значи, ние сакаме да направиме една инфраструктура каде што во 10 до 12 градови, општини поголеми, ќе ги имаме овие центри и таму ќе се лечат 95 до 99% од граѓаните. Значи, не само во Скопје, како што е досега. Не смее да биде така. Затоа што прво луѓето што доаѓаат од Струга, Битола и подалечите места низ Македонија, па тие попат изумрат. Имаш ти итни случаи кои што мора да се, некогаш минути се потребни да спасиш човечки живот, а ти го пушташ во Скопје, дур да стигне во Скопје во оваа гужва и све му треба 5-6 сати. Дур да го примат ќе пола ден повеќе и нема да го примат, ќе ти умри на вратите. А верувајте дека, еве, јас знам конкретен случај што, еве, од Гевгелија човекот е пуштен во Скопје за да умре во Скопје. Пуштен е жив, по пат, буквално веќе при крај човекот за да почине, и така и се случи, почина во Скопје заради тоа што не им се препише грешката на гевгелиската болница. Сигурно, тоа се случува. Значи, треба да се изгради таа инфраструктура, минимум 10 до 12 современи клинички центри, каде што 95 до 99 ќе се решаваат тие проблеми. 5% до 1% треба да имаме некоја врвна, да речеме, гранка, каде што не можеме да ги решаваме проблеми во помалите општини, ќе се решаваат во Скопје. Но и Скопје не сме да се изгради еден огромен клинички центар, каде и да било. Не е битно дали ќе биде во Сарај или ќе биде Драчево. Значи, не може, затоа што Скопје сепак е поголем град, преку 500.000 жители, треба во Скопје да се изградат три до четири, пример зборувам, на различни локации помали современи клинички центри кои што ќе можат да ги лечат граѓаните, а не сите ние сега ќе трчаме Драчево или ќе трчаме во горе во Сарај и додека стигнеме таму, хаос. Значи, тоа е најважно да се направи во Македонија, исто. Значи, и лековите, сите лекови што се супер скапи, има лекови, верувајте ми, по 4, 5, 6 илјади денари, луѓето што не можат да си дозволат, сиромашните граѓани, да не зборувам за пензионерите, 100 илјади пензионери има што земаат околу 15 илјади денари пензија, имаш 200 илјади пензионери што земаат помалку од 25 илјади и така натаму, и така натаму. И таа приоритетна листа треба да биде направена, како што кажав, и тоа ќе го направиме, за сите лекови што се скапи да бидат на приоритетната листа. А овие што се по 5, 10, 15 динари не мора ни да бидат. Значи, да, зборевте вие околу ова. Зборував за тоа и пак ќе кажам, и дека треба да се види, ево, пример, имаме медицински факултет во Штип, имаме во Скопје, пример зборувам. Така. Треба да се види стварно колку нас секоја година ни се потребни лекари. Нас ни се потребни многу лекари, бидејќи сега ни специјалисти, на пример гинеколози, не знам, и други што се струки. Може би моментално ни се потребни заради тоа што ги увезуваме моментално во странство. Да, тоа е точно, тие заминуваат затоа што таму се платени повеќе и имаат подобри услови за работа. Не може еден лекар кој што стварно е амбициозен, е врвен лекар да ти работи ти во болниците овие наши во Македонија, што ги викам, ги претворија во мртовечници. Нема опрема, нема респект према лекарите, нормално, бидејќи ние како пациенти, луѓето сме нервозни, мислиме дека лекарите ни се криви, медицинските сестри, има и такви, има и луѓе што земаат мито и сакав да кажам дека и четврта работа е да се бориме против криминалот во здравството. Значи, какво мито? Нема мито, нула мито. Во Америка, кога одите, живеев, кажав, преку 30 години, нема мито. Ни еден лекар не бара мито, ни една медицинска не бара мито. Значи, не сум слушнал некој лекар да 350 милиони жители има во Америка, да го, еве, бркаат за мито. И можда, ајде, да кажеме, има, тоа е нешто неверојатно. Добро, значи, нема. Се носе ли таму по тие болници во Америка сокче, коваче, нешто ово на сестра, на пример, доктор ли, виски ли, или тоа е само македонска работа? Поклони не се даваат. Кога ти му носиш сокче, обланда, не знам тоа што и Има и виски, има и Има и виски, има поскапи работи, тоа е поткуп. Нема што нашиот пациент, нашите граѓани ние да му даваме, на некој ти се родило дете, ја знам луѓе што давале по 2, 3, 5 илјади, као 100 евра, ајде части се, докторке, части се. Не, не смее тоа. Тоа е криминал, тоа е поткуп. Значи, ние тоа мора да го искорениме и граѓаните да знаат, не треба да даваат на никој ништо. Тие се таму вработени. Но ние сите како граѓани треба да се бориме медицинскиот персонал да зема дупло поголема плата или 200 проценти. И исто ова што го кажав, треба да го уништиме криминалот во здравството. Не може ти лекари да имаш и да му бараш или медицински сестри, или не е битно кој, на пациентите, а повеќето од нашите пациенти што одат во државни болници се многу, многу сиромаси. Значи, тоа мора да се искорени. Јас мислам дека и има и други работи што треба. Значи, ние мораме, еве, како петта точка, мораме лекови да имаме во резерва. Не може да кажеш, „Нема инсулин.“ Како бе нема инсулин? Па тендеро, па не порачавме на време, па не знам, проблеми имаме со тендерите. Не, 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 не. Министерот кажал, најнова вест, лекови ќе добиеме за две недели. Па што ќе прават пациентите две недели? Еве биолошка терапија за онкологија, луѓе болни од Е, па за нив кажал две недели. Да, не само две недели, тоа е лага, тоа е подолго време. Две и пол години. Значи, подолго време нема. И тоа ни се повторува. Значи, ние мора законски, тие што се, дали е министер, луѓето што треба да набавуваат, законски, криминално да ги бркаш, ако тие не набават лекови на време. И лековите треба да имаш во резерва за 6 месеци до година дена. Значи, не можеме ние, ни текнало, сега се променила нова влада, доаѓа, не знаеш кој е полош, па нема, има. Значи, закон треба да се донеси, да се кажи, вие сте организатори, вие набавувате лекови и треба тие лекови јавно сите ние граѓани да знаеме кога се прават тендерите. А не некои наши, и не е битно дали се од странство, некои фирми, кои што се прават во четири очи и тука се кради милиони, милиони, милиони евра. Спомнавте околу платите за докторите и така натака. Тоа мислам дека би се решило кога ние како македонски народ, сите заедно, заедно со докторите, кои они би повлекле некоја иницијатива, заради тоа што нив им е во полза нормално, околу нивната плата, и кога ние сите би станале на протест заедно со нив, кога би имало маса, толпа на народ, тогаш било која влада нема каде да оди и мора тоа така да го направи. И не само со нив, и со полиција, и со било кој, кога ние како македонски народ би му дале поддршка на тие протести, би било тоа така. Јас една работа ќе можам да кажам. Кога некој организира протести, пример синдикатот за здравство, има два синдиката, или не знам кој, или лекарите, или медицинските сестри, нормално треба ние, еве, ние сме политичка партија, треба да учествуваме, да им помогнеме во тој протест. Пример, зборувам. Треба и граѓаните, не само македонскиот народ, сите граѓани на Македонија, македонските граѓани. Мислам сите граѓани, така. Да, се разбира, да учествуваме во тоа, дали се работи за образование, дали се работи за здравство, дали се работи за вработени во јавната администрација и дали се работи, се разбира, за минимални плати. Не може да луѓето да живеат на 22.200, 300 денари или 500 денари. Значи, или дали се работи за пензии, па не може пензија да биде помала од 30.000 денари. Кој може да живее со 15, 17, 20? Значи, ние треба сите граѓани да учествуваме во ова и заеднички да застанеме, не е битно кој, за кои се проблемите, дали е за војската. Еве, гледате, професионалните војници ги третираат како обични, не знам, не сакам ни да употребам таков збор. Не им дават пензија. Па не само што не им дават пензија, на 45 години ги бркаат од работа, па снајдувајте се, па работите што сакате. Не може така, значи треба да се обезбеди пензии, да се обезбедат поголеми плати за професионалните војници и за сите други вработени. Треба да се обезбедат, се разбира, услови, а не, пази, слушам, гледам, читам, професионални војници, една конзерва од, пример да речеме, паштета или не знам што ја делат двајца. Бе, тоа е невидена глупост, идиотска. А од друга страна, Министерството за одбрана троши пари за нови коли или за шетање, за патни трошоци, бифтеци и така натаму, и така натаму. Значи, ние треба да се бориме сите, но само исто сакам да упатам порака и до докторите, и до просветните работници, и до луѓето што се во сите професии, и полиција, и војска, и се, дека ако сакаат да настанат промени, треба да престанат да гласат за овие три партии, четири партии, пет партии, кои што се веќе на власт и биле на власт, а тоа е три децении зборуваме. Значи, ако ти нон-стоп гласаш за истите кои што ти го уништуваат животот и уништуваат својата држава Македонија, значи нешто не е во ред со нас. И ако ние имаме, еве, лекари интелигентни, медицински сестри, просветни работници и сите други вработени во Македонија, нон-стоп, значи, знаеме, гледаме колку стотици илјади гласови одат на овие партии кои што, ете, тие се тие партии што не обезбедуваат услови во здравството. Начнавме темата здравство, ја почнавме. Би сакал да ве запрашам, во последните 6 месеци дваесетина деца, на жалост, го загубија својот живот, почина, бебиња, деца и така натака. Еве, најновите вести доаѓаат токму од Прилеп, кога две близначиња, поради премрзненост во 21. век, навистина не во болница, него дома, во домашни услови, но што може државата тука да стори, дали треба некако да ги згрижи овие сиромашни фамилии, можеби да се создадат некои си фондови, заранени умираат деца од премрзненост во 21. век. Сакаш да кажеш државата да се грижи за социјални случаи, за сиромашни луѓе. Така е, заради тоа што има многу на Facebook кампањи, броеви, ние, народот, Кој колку може донира, државата никогаш ништо, барем 90% не го прави тоа. Како можам да те разберам, ова држава е криминална држава. Секој треба тоа да го знае. 33 години, за жал, доаѓаат криминалци политичари, кои што имаат единствен интерес да се богатат, да си ги богатат своите фамилии, своите деца и така натаму. Гледате на овие супер богати луѓе кои што го стекнале богатството, 99% од нив со плачки, дали се тоа политичари или бизнисмени. Нивните деца возат Поршина, се школуваат на најскапи факултети во светот, милионери, милиардери некои се, али повеќето се милионери, не ги интересира доброто на Македонија, социјалата, сиромаштијата. Зборуваш за две деца дома замрзнале, сигурно тие две деца што замрзнале дома, немале родителите да купат не само сиромашно семејство. Па нормално, немале да купат, да потрошат на огрев или на струја пари, немале и да ги хранат кој што треба. Значи, државата секогаш треба да му помага на сиромашните граѓани. За да му помага на сиромашните граѓани, треба на власт луѓе да бидат чесни и поштени. Без луѓе што се чесни и поштени и најважно хумани, ние во Македонија изгубивме хуманоста. Немаме ние политичари хумани. Не гледаш, цел ден се сликаат по цркви наводно да прикажат дека се тие, ева, веруваат во Бога. Какви верување во Бога, бе? Тоа е све само сликање и реклама за само себе, демек да ги убедат народот, гласајте пак поново за нас, бидејќи сме ние добри луѓе. Верници. Па видете, што има политичар оди во црква, се слика таму, користи цела ситуација. Оди политичар со деца со посебни потреби и така натаму се слика, ништо нема направено за тие деца. Дали се деца со аутизам, дали се деца со, значи, физичка попреченост, па и не само за деца, се разбира, за возрасни. Тоа е една голема фарса и, знаеш, што се случува кај нас, но јас би сакал сам да спомнам исто дека гледаме по социјалните мрежи, значи, стотици и стотици луѓе бараат, споделуваме помош финансиска да се лечат во странство. Бидејќи тука не можат да се лечат. А зошто не можат тука да се лечат? Секогаш кажувам и пак ќе кажам. Значи, државата, ние треба да имаме финансиски средства за сите луѓе кои што не можат да се лечат, немаме доволно добри лекари, опрема, не знам што немаме, значи, треба да ги пуштаме во странство, ако има за нив лек. Ако има негде, дали е Турција, Америка, Германија, не е битно каде, да тие луѓе се лечат на добар финансиски на Фондот за здравство. Поточно, од буџетот на Македонија секоја година да се одделува за овие луѓе. Мене ми е дури неубаво кога ќе читам и жално е да читаш нон-стоп по фејсбуци, по социјални мрежи, дека некој бара 10, 20, 50, 100 илјади евра, да оди да се лечи и ги гледаш тие луѓе се неверојатно, значи, некој може да собере пари, некој не може. Значи, не ние да бериме пари за нив, државата да обезбеди финанси, како што кажав. Само така може да одиме напред. Значи, да бидеме хумани, а хуманост кај криминалци, политичари, криминалци, политички структури, јас не ги викам повеќе политички партии, веќе тие прераснаа во злосторнички здруженија, нив не ги интересира Македонија, не ги интересира болни луѓе, пензионери, сиромашни и така натаму, не ги интересира него. Него нив што ги интересира само пари, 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 позиција, власт и што подолго да останат на власт, за да не дерат и плачкаат. Пред некое време се пушти, тоест пред неколку денови се пушти во промет пругата Куманово – Белјаковце. Што мислите околу се ова? Што добиваме ние со пуштање на овој правец? Па, добиваме од Куманово до Белјаковце пруга каде што води, кај што, викам, Слепа пруга. Точно, слепа пруга не води до Белјаковце. И после, не знам дали направија возот да може назад да се враќа или назад се враќа, но независно, Во еден правец. Пругата е правена 20, 30 години, ова е брука, како исто за пато Битола Прилеп, премиерот вика, или не е битно кој, вели, ние за 4 години ќе го направиме пато, пато 40 километри, рамен, постои пат и така натаму. Тешко нас, бидејќи и други некои патишта што сега ги пуштија, пример, од Градско до Росоман и така натаму. Јас вчера доаѓав од Битола и возев на тој пат. Тој не е автопат, не е со две ленти, тоа е нормално Магистрален. Магистрален пат и убав е патот. Не викам дека има во тоа проблем, но јас велам едно, од Битола, Ресен, Охрид, тој дел да се поврзе како Охрид со Скопје, Далеко. Куманово, значи треба да се направи автопат. И тоа да биде за наредни 1000 години. И сега после таа траса кога е направена кој што треба, нормално се обновува и така натаму. Зошто тие направија со по една лента, кажи ми ти мене, а тоа го знае, затоа што штедат наводно пари, ама викат, еве, прават нешто чудо. Па Битола, Прилеп, Кавадарци, поврзан со автопато Скопје, Гевгелија. Значи, правиш една мрежа за наредни 1000 години, така се работи, а не сега нешто ќе направиш, па после 100 години, 50, ајде поново, па ќе додавам уште една лента. Така да, тоа е све се прави за да се потроши што помалце пари, за да останат повеќе пари во буџетот, за да може да ги искрадат парите, тие што се на власт. Сакате да кажете дека автопати не се градат секој ден, дека многу ретко се градат, но кога се градат, барем да се направат како што треба, ако ве сватив. Нормално. Нашата потрошувачка кошничка во моментов, ВМРО-ДПМНЕ спомна дека ќе ја намалат, но во моментов се покачи за 400 денари. Што мислите околу вие, околу сево ова? Што мислам? Па, мислам дека ова е најголема измама и на ДПМНЕ. Јас ми е жал што спомнувате ВМРО, не постои ВМРО, јас пак ќе речам, постои ДПМНЕ. ВМРО е наше револуционерно македонско од пред 100 и нешто години и тоа треба да се Добро, има остави. партија во Бугарија, ВМРО, ама Нема врска, нека се остави во музеј, но кажувам дека тоа е невидена лага и манипулација со граѓаните. Еве, ние ќе се бориме, ќе направиме новогодишна кошничка од 15, се разбира, декември до 15 јануари и нема да дозволиме цените да одат нагоре, така да ќе ве спасиме од сиромаштија. Глупост невидена. Не треба да не спасуваат нас со кошнички сиромашните граѓани, треба да не спасуваат со креирање на работни места, каде што ќе работиме и ќе имаме високи плати. Тоа е единственото нешто што треба да се прави и за самата кошничка тоа го правеше и кога беше ДУИ и СДС на власт. Купува заедно таму, некои тие си шета. Велигденска кошничка праве. Шета, кругови вртеа. Секој ден по нешто некој зимаше, купуваше. Се извинувам, ме тера на кашлање, но Нема проблем. независно од ова, ова е најголема измама. Но сега најново е дека ССМ се жали, ССМ се жали и дури можеби најавуваат и штрајкови. Владеачката партија вели дека сето тоа е партиски организирано. Види, СДСМ не треба ни да се жали, туку треба да се скрие во една голема дупка и како партија треба да пропадне тотално, бидејќи направи толку злодела за Македонија. Така да и господино Филипче, кој што е новиот претседател, беше, имаше шанса, се разбира, беше министер за здравство и тој катастрофален министер. Мислам, јас не знам и зошто тој се нафаќа да биде претседател. Јас, мене би било срам да бидам претседател на една криминална партија како СДС и ДПМНЕ, се разбира, ДУИ и така натаму. Добро, господинот Филипче своевремено беше дел и од ВМРО-ДПМНЕ. Независно од кај беше, така да тие немаат право, тоа сакав да кажам, немаат право да зборуваат и таму треба нека се скријат во една длабока црна дупка и тоа е тоа, бидејќи 33 години беа на власт, секогаш се на власт, бидејќи и двете партии секогаш се на власт. Некогаш ја држат централната власт, али и сите овие партии како СДС, ДПМНЕ имаат секогаш градоначалници, советници и ги уништуваат, се разбира, општините, градовите и така натаму. Не би сакал за нив да зборувам, ми е понижење. Кажете ми, зошто вие како демократи толку многу се залагате за изборниот законик да се промени? Зошто толку се залагате за конкретно отворени листи? Што добиваме ние, тоест вие, со отворени листи? Па видете, изборниот законик е најголемо зло во Македонија, покрај други зло што имаме, бидејќи кога ти имаш криминален изборен законик, Тогаш што добиваш на власт? Криминалци. Кој го спроведува тој законик? Криминалци. Ние фактички гласаме за криминалци. 33 години. И затоа демократи го викаат дека криминалниот изборен законик е донесен на легален начин од пратениците во собрание, во корист на овие поголеми криминални политички структури. Ние мора да го промениме. Отворените листи значат нешто што би спречило и све што е досега криминално. Тоа значи дека кога имаш отворени листи, не гласаш за партии повеќе. Него за човек. Се разбира, не гласаш ни по националност, денес имаме партии албански, македонски, влашки, турски, што не, глупости невидени. И тоа е едно од најголемите зло во Македонија што ни се случува. Ние нормално треба да имаме партии граѓански, да имаме партии на Македонија и сите ние, независно вера, религија, нација, да бидеме членови на тие разни партии и нашата идеологија да не води и нашите програми. Ние сите треба да се бориме за доброто на Македонија и за доброто на граѓаните на Македонија. Значи, отворените листи ни овозможуваат, затоа се бориме да се воведат, дека таму нема повеќе да се града како да се гласа за партии, да кажат сега вака, гласајте, заокружете број 13 за демократи. А во тие 20 имаш секакви будали ставено, имаш можда и некој квалитетен, ама не знаеме дали е на прво место или последно, и во тие листи денес се поставаат и криминалци, и порано луѓе што направиле зло за Македонија, биле политичари или биле некои бизнисмени. И ти кога ќе одиш да заокружуваш, таму ги заокружуваш, значи, се и сешто. Заокружуваш криминалци, заокружуваш недобри луѓе. Покрај Курто се шлепа и Мурто. Нормално. Отворените листи гласаме за квалитет, за личност. Јас вашето име го барам и ве заокружувам. А за да ве заокружам вас, вие имате квалитети, јас ја читам вашата биографија, кој што вие имате направено во последните 30 години, и одлучувам да гласам за личност. Таа личност работи за доброто на граѓаните, бидејќи е изгласана од нас, и претседателите на политичките партии немаат никакво влијание и никој не треба да му се клања и да му се моли на претседателот да бидат не само ставени на тие листите, туку да бидат ставени први и втори на листите, дека така шансите му се поголеми да влезат и да станат пратеници. Господин Јорго, чувствувам дека кај нас во Македонија постои некој своевиден, можеби, медиумски мрак, некоја медиумска поделеност во однос на подкастите со медиумите на телевизија. Што мислите вие околу сево ова? Како е, впрочем, и во Америка? Вие таму сте живееле долги години. За жал, во Македонија, наводно најмоќните медиуми, не се најмоќни, националните телевизии вртат исти луѓе нон-стоп. Ги вртат криминалците, поранешни политичари, поранешни бизнисмени и не знам што, не знам што, кои што, еве, тие се луѓе кои што ја доведоа Македонија на ова дереџе. Тие се тие луѓе кои што немаат идеи и кои што нон-стоп прават лошо за Македонија. Значи, можете слободно да видите кои се тие луѓе, кои се вртат. Значи, кога на телевизија гледаш, нема да спомнувам имиња, само ќе кажам, кога исти фаци се појавуваат, а тоа е направено затоа што овие медиуми се под контрола на партиите, па овие како што е СДС, ДПМНЕ, ДУИ и така натаму, и зависат од нас, од нив, извини, и автоматски, еве, во собрание се доделени 5 милиони евра за петте најголеми телевизии годишно, за да си трошат парички и као наводно ќе прават реклами и така натаму, а бидејќи тие телевизии треба да имаат, во конкретниот случај, нивната заработувачка е од реклами. Ако имаш добра програма, луѓето ќе доаѓаат на твојата телевизија, ќе гледаат и што повеќе имаш гледаност, поскапи ти се рекламите и повеќе луѓе ќе се рекламираат кај тебе. Но тоа е таа приказна жалосна и затоа јас понекогаш викам дека медиумите се соучесници со криминалните политички партии. Сакате да ми кажете дека секоја партија од овие две-три големи партии има во глобала своја телевизија и нивните луѓе се појавуваат таму, ако ве сватив, а за некои трети неутрални како што сте вие, нема моментално место. Сигурно, тоа е точно, точно го кажа и тоа е така. Но добро е што Па значи, демократија нема? Не, нема демократија во медиумите. Пример, ние демократи сме тотално блокирани од медиумите. Не е ли страмота, постоиме 6 години, два пати, три пати не имаат викнато на телевизија. Медиумите треба да викаат и луѓе кои што би понудиле некои идеи. Македонија пропаѓа, ние тотално пропаѓаме секојдневно и знаеме кои се тие злосторници што ја уништија Македонија, тоа се владеачките партии, злото што го викам јас, кој што владееше 33 години, сега и претходно, и пак истите луѓе ги вртат, бидејќи тие не сакаат да слушнат нови идеи, да промовираат нови луѓе кои што ќе ги променат овие, бидејќи, како што кажав за претседателот Доналд Трамп, граѓаните на Америка е исто и на светот се сега возбудени, бидејќи носи промени. Секоја промена нова е добра. Кај нас не постојат промени. Ние тониме, тониме, тониме и истите луѓе, за истите гласаме, истите луѓе ни се на власт, значи, криминалци ни доаѓаат на власт, еве, гледате, не се осудуваат, криминалците, ќе се осуди некој нормално, ама милијардите, милионите што ги украдија, никој не лежи по затвор или малце ќе се замачка нешто, како што има случаи со многу од нив, но сакам да зборнам за подкастите. Да. Значи, подкастите се нешто ново, повеќе години постои во светот, во Америка се многу популарни, во други држави, и добро е за Македонија што имаме подкасти. Повеќе подкасти каде што луѓето како мене, како нашата партија Демократи и други паметни луѓе ќе излезат и ќе зборуваат и не може никој тука да не спречи. Благодарение на Facebook и други социјални мрежи каде што можеме без цензура некој да не крати, па не можеме да се рекламираме или не знам што. Значи, тоа е добро и јас верувам дека, пример, како што е Демократски импулс, благодарам што стално ме каните. Да, вие сте еден од нашите соработници. Да, и гледам и добри гости многу каните, така да, еве, сакам Демократски импулс да стане еден од најпопуларните подкасти, има и други подкасти. Јас би отишол нормално кога би ме поканиле или би можел да одам и на други подкасти да зборувам. Значи, тоа е добро, подкастите се нешто што му треба на Македонија, што и треба на Македонија, поточно кажано, и ги поздравувам сите напори на и сите подкасти. Сега во поново време излегува подкасти дури и на телевизија. Колку ви држи тоа вода, дали е тоа можеби смешно или го поздравувате сепак? Ма не поздравам ништо, зашто да поздравам тие телевизиски куќи кои што досега се соучесници со големите криминални партии и кои се таму поканати на тие подкасти, истите тие луѓе. Јас зборувам подкасти како Демократски импулс и како други подкасти, каде што ние можеме да бидеме видени, слушнати и народот да слушни дека постојат луѓе со одлични идеи, постојат чесни луѓе кои што можат во иднина да ја менаџираат, да ја водат Македонија во просперитет, да креираат функционална држава. Тоа мене ме интересира. Веројатно телевизиите забележаа дека губат и нема како, па ајде малку да направиме копи-паст, да копираме и затоа според мене можеби подкастите ги направи и на малите екрани на телевизија. Ма независно од тоа, тие се исти. Значи, тие може да имаат уште 100 подкасти. Многу е важно кои му се гости на тие подкасти. Нивните гости се исти личности. Од овие криминални политички структури или некои стопански, не знам, криминалци и така натаму. Овие денови е уапсен Раде Штекли, познатиот Раде Штекли. Дали можеби полицијата се обидува да се справи со криминалците, дали и оди според вас успешно? Исто така уапсен и висок функционер на МВР, што бил близок до овој човек. Како гледате вие на овој настан? Па видете, ние како демократи секогаш се бориме против криминалот. Поготово криминалот како што е продавање на дрога и уништување на млади животи. Значи, тоа е една од најлошите мислам, продавање на дрога и еден од најлошите криминали. Се работи за млади луѓе, мене не можеш да ми продадеш дрога или на некој друг што веќе има искуство и има години доволно, но на овие млади луѓе можеш да му продадеш, и тоа се продаваат дроги во основно и средно училиште, каде што стануваат зависници. Пример, ќе кажам пример, имам добар пријател кој што беше еден од главните јавни обвинители во Битола. Пред 10-15 години ми кажа, во Битола имаме регистрирано 2500 зависници од дрога. А има повеќе од 5000, ако не и повеќе, вика, што не ни се регистрирани. Се замисли, во Битола. Тоа се повеќето млади луѓе. И затоа, мислам, е за поздрав да се бркат овие криминалци и ние истото би го направиле уште посурово, бидејќи Македонија е мала држава и све се знае, така да лесно се откриваат криминалците. Друго е да имаш држава со 200, 500 милиони или 300 милиони, многу е покомплицирано да ги откриеш или да има интерес на откривање. Но овде треба да учествува не само полицијата, бидејќи ако тие ја вршат работата добро, тогаш треба јавното обвинителство и судството да не ни биде корумпирано, да ги осудува овие луѓе на долгогодишни роби и да го исчисти криминалот, поготово во продажба, со продажба на дрога. Нашата претседателка знаеме дека го помилува поранешниот градоначалник на Битола. Кога сме веќе кај оваа тема, луѓето што беа на некој начин, некои ги нарекуваат уставобранители, некои ги нарекуваат терористи, на 27 април, што мислите, дали можеби овие луѓе треба да се помилуваат? Видете, некој ги нарекува вака, некој ги нарекува така. Јас не мислам дека тие луѓе се терористи, но намерно Според судот. Не според судот, и властите ДУИ, тука СДС, намерно тие му подметнаа дека се тие терористи, тие не се терористи. Тие се луѓе кои што се бореа за некоја правда. За жал, некои од нив беа на погрешна страна, погрешна страна зборувам бидејќи работеа за доброто на, ајде ќе кажам, на ВМРО ДПМНЕ. Ама ВМРО ДПМНЕ нема никакво заедничко нешто. И бидејќи кој ќе се фатиш со ѓало, а тоа се ДПМНЕвците, значи автоматски ти ќе настрадаш. И тие луѓе ги осудија со големи затворски казни. Ние како демократи повеќе пати имаме повикано, не само претседателката и пред ова, да се амнестираат, да се ослободат и така натаму. И пак ќе кажам, повикуваме да се ослободат тие луѓе одма, итно, а не претседателката Силјановска, треба да ја е срам, го ослободува криминалецот, градоначалник од Битола, Владимир Талевски, кој што требаше да лежи 6-7 години затвор, го помилува. А зошто го помилува? Тоа е еден пример, ослободуваш тежок криминалец, јас сметам дека политичкиот криминал е најопасна форма на криминал. Политичарите, функционерите треба да се осудат до доживотни затвори, дури да има и смртни казни. Тоа треба, таа гнаса на луѓе треба да се исчисти еднаш за секогаш, бидејќи тие се политичарите, функционерите, криминалци, тие се што ги носат законите и стимулираат, поттикнуваат, поддржуваат секаков вид на криминал. Тоа значи стопански криминал, мито и корупција. И Силјановска нека си земи, нека си оди утре во канцеларија и нека ги помилува сите што беа осудени на 27 декември. Тоа е порака до претседателката. Она говореше дека ќе го направи тоа кога беше кампањата. Што мислите, дали можеби некоја тактика, дали ќе ги помилува, дали чека нешто, дали се предомислила? Видете, тие зборуваат за време на кампањата, бидејќи таа беше претставник на ДПМНЕ и ДПМНЕ многу ветуваа, многу го лажеа народот за да добијат гласови. Таа доби 500.000 гласови, тоа е брука невидено. Значи, и претседателката на Македонија, пак ќе кажам, да се вратам на важното, да оди утре во канцеларија и да земи да ги помилува сите овие што беа осудени за 27 септември и што беа као терористи. Не се тие терористи. Тие само се бореа за доброто на, ајде да речем, на Македонија. Тука има и многу други работи, но единствено што можам да кажам, тие луѓе никогаш во животот, кои ќе излезат од затвори, да не бидат дел од ДПМНЕ партијата. Бидејќи ДПМНЕ партијата ги стави во затвор и ДПМНЕ партијата ги осуде, бидејќи не направија ништо да го спречат тоа. Дозволија СДС и ДУИ да ги наречат терористи и да ги стават по затвори. Тоа е страшна работа по 10, 15 и повеќе години. Седум странски државјанки се фатени во Гостиварско, го злоупотребиле нивниот туристички престој во оваа наша Република Македонија. Некои се сомничат нормално и за проституција. Што мислите вие, дали можеби треба да ја легализираме проституцијата кога веќе не можеме да се справиме, или вие можеби гледате дека добро ни оди околу ова поле, се справуваме? Ете, во Македонија има проституција на голема. Значи, само што не е легализирана. Инаку, сегде во сите општини, градови, постои проституција и, за жал, не знам, никогаш во собрание не се дискутирало можност за легализација на проституцијата. Во Америка некаде е легално. Сигурно во Америка, Германија, Турција и во други држави, во повеќето држави на светот е легализирана. Ако ја легализираш проституцијата, тогаш државата што добива? Добива контрола над проституцијата. А не вака имаме макро луѓе кои што ги малтретираат, експлоатираат, да. Експлоатираат, да речеме, сексуални работнички. Сексуални, да, што го кажа, работнички, и не се заштитени воопшто. Државата, се разбира, губи, тоа е како сива економија, не добиваш никаков приход, не добиваш даноци и така натаму. И се шират многу болести. И тоа е нешто што е многу важно. Јас мислам дека ако човек се запраша што е подобро, дали вака или легализирана, кога една Германија, зборуваме и Америка и други држави, еве да земиме Турција, да земиме Франција и Белгија, Холандија и други држави, можда е многу подобро да се легализира проституцијата и кој сака да оди после нема да биде прогонуван кривично, исто така и сексуалните работнички, тие се прогонувани, бидејќи не е таа легализирана, автоматски се креира еден криминал и имаме тука разни луѓе, не само женските во прашање, туку веќе и луѓето што го прават тоа и тие макро и све, она што го спомнавме, така да треба да се размисли на тоа и да се донеси нешто што можда никогаш во Македонија како табу тема, му е страв на луѓето да дискутираат и така натаму, можда треба да се легализира. На ова тема не сум размислувал и не би можел сега да кажам да, ова е најдобро, но сепак верувам дека треба да се заштитат жените кои што, еве, се занимаваат со проституција. Господине Јорго, изнесовте како и секогаш ваши ставови, прекрасни ставови, интересни за нашиот народ, за да ги слушне. Ви благодарам уште еднаш што ни бевте наш гостин во овој наш подкаст и се надевам и верувам дека повторно ќе ве видам тука, при наша покана дека ќе дојдете. Благодарам, секогаш ќе дојдам, бидејќи ова ми е нешто кое што го чувствувам како свое. Демократски импулс, името е прекрасно затоа што дозволува секој граѓанин кој што сака, кој што има добри идеи да биде дел од ова и се разбира, тоа го поздравувам и благодарам јас како претседател на Демократи што сум секогаш поканет за да учествувам и се разбира не само да критикувам, туку да зборувам за идеи, програми и решенија на нашите проблеми. И тоа е нешто што, за жал, големите телевизиски куќи не го дозволуваат. Тие се само во системот за правење пари и се контролирани од големите криминални политички структури. Вие сте едни од нашите соработници, така и ќе биде во иднина. Ви благодарам. А на вас, драги мои, се надевам и верувам дека ова видео ви се допадна. Доколку ви се допадна, стиснете лајк, поддржете не со сабскрајб и споделете го ова видео како би дошло до што повеќе луѓе.